Мислам дека СДСМ во изминатиот период за секоја тема излага со јасни ставови и дека јасно ја коментираме секоја тема и дека за секоја тема знаеме во кој правец и нудиме решенија. Можеби има удел и, нели, внатрепартиските процеси кои што се одвиваат, кои што сега се веќе во завршна фаза и каде што се поставени контурите на партијата и очекувам, да, во иднина да биде тоа уште поинтензивно, баш од тие причини. Тоа што извесно време бевме оставени без, да речам, некакви јасни партиски структури, се одразува и на локално ниво, нели, тие луѓе чекаат одредена поддршка, одредени насоки за темите, но мислам дека сега тој проблем го надминуваме и незадоволството од градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ е евидентно и нема потреба само тоа СДСМ и нивните и нашите советници да го кажуваат. Добар дел од јавноста го гледа тоа, а во врска со ставовите, мислам дека имаме јасни ставови по секое прашање и претседателот Филипче излезе во врска со прославата на Свети Сава. Имавме јасен став дека стварно се скандалозни, несоодветни, опасни се изјавите на Додик, ама тука па ќе се навратиме на темата дека што прават нашите служби, дали знаат они кого канат и дали знаат кој им седи и кој ќе држи говор.